Почитувани, време е за новото издание на Разбистри се. Водата е најважниот природен ресурс. Велат, без храна може да издржите и неколку недели. Без вода едва и неколку дена. Меѓутоа, кај нас работите честопати си ги сваќаме здраво за готово, па така, кога ќе отвртиме славината на нашата чешма, очекуваме од неа да протече чиста и безбедна вода. Но, во 21. век, околу 10% од македонските граѓани се снабдуваат со вода од рурални системи, која честопати и не се контролира доволно. Други пак се снабдуваат, како знаат и умеат, некој и воопшто немаат пристап до водоснабдителен систем. Ова е темата во Разбистри се. Гостин е Ѓорги Христов од ГИС, Германското друштво за меѓународна соработка. Господин Христов, добре дојдовте во Разбистри се. Благодарам на поканата. Поздрав до гледачите. Ако водата е основно човеково право, како во 21. век кај нас има жители кои се уште се снабдуваат од вакви рурални водоснабдителни системи или пак од бунари кои што се градени од собствени средства со само придонес донации? Па да, убаво рековте, водата е едно од основните човекови права, како вода, како продукт кој што граѓаните треба да го користат. Меѓутоа, начинот на кој тој продукт, вода, се донесува до нивните домови, е услуга. А за секоја услуга треба да се плати. Вие рековте дека 10% и тие бројки се точни. Во Македонија граѓаните се поврзани на индивидуални, рурални, ги спомнавте, системи или од одвоени системи, кои што не се дел од централниот водоснабдителен систем. И одржувањето на таквите системи е предизвик во денешно време. Прво поради тоа што тоа се мали системи и второ поради тоа што тие системи најчесто се надвор од официјалните водоснабдителни системи на кои ги управуваат јавните комунални предпријатија. Добра работа е што процентот не е голем, тоа е 10% од прилика во населението во Македонија. Меѓутоа, треба да имаме во предвид дека овие водоснабдителни системи, кои што не се одржуваат од официјално предпријатие, комунално јавно предпријатие, не го контролираат квалитетот на водата што ја испорачуваат. Исто така, не можеме да добиеме гаранција дека водата се испорачува во континуитетот 24 часа 7 дена во неделата. Поради тоа, апелот би бил и законодавецот тоа и го наложил, да вакви рурални, одалечени, индивидуални системи бидат вклучени во системот на управување на комуналното јавно предпријатие. Е, сега, каде тука државата, ако велите законот го предвидел тоа, зашто се уште функционираат вакви системи? Па да, законот го предвидел тоа. Причините зашто се уште постојат вакви системи, не се вклучени, се две генерално групи на причини. Првата група, која што зависи е одговорност на оние кои што ги изградили системите. Според жителите во тие населени места, постои некое сваќање дека тие се нивни системи, бидејќи предходно давале собствени средства, учествувале со собствен самопридонес и ги изградиле, и сега некој сака да дојде и да им го земи. Тоа е едната група на причини. Втората група е во дел на такви системи каде што населението и би се сложило, согласило да ги предаде на комуналното јавно предпријатие. Комуналното јавно предпријатие покажува некој скриен отпор да ги преземе тие системи. Зошто? Затоа што трошоците за одржување на еден таков систем, кој што е може би прилично далеко од централниот главен систем, ќе бидат многу поголеми. Наплатата што би ја направиле евентуално од таквите системи, нема да ги покрие трошоците за нивно одржување. Меѓутоа, решението е доследно да се спроведе законот, да се отвори диалогот помеѓу засегнатите страни, во овој случај комуналното јавно предпријатие и општината, бидејќи да не заборавиме, општината е собственик на комуналните јавни предпријатија и во нејзин интерес е граѓаните од цела општина да добиваат квалитетна вода за пиење. Ваков пример има во општина Карбинци. Нашата екипа беше во поплачковичките села. Наташа Јанчич има оваа историја. Живеат на 1000 метри надморска височина, на планината Плачковица, но во домовите имаат вода. Мештаните сами си го изградиле системот за водоснабдување уште пред 20 години. Нашиот домакин Рамис ни раскажа дека секое домакинство дало по 100 тогашни германски марки.
кога водата пуштат, нели, по нивите повеќе, тога и снема мама, значи важно, имаме вода, ние добро вода имаме. Зашо да платиме кога имаме, ние доволно вода, немаме потреба, значи тоа селото држа водата. Од 16 населени места во општината Карбинци, кои се изградиле системи и водата си ја донеле во куќите. Само жителите на Прналија не се согласуваат јавното предпријатие да го одржува системот и да ја контролира безбедноста на водата. Во ова плачковичко село природата не се штедела. Вода има во изобилство. Жителите не се сомневаат во незиниот квалитет, бидејќи велат доаѓа директно од планината. Домакинствата кои ги користат услугите на јавното предпријатие за водоснабдување Плачковица плаќаат 30 денари за кубен метар вода, додека фирмите 52 денари. Цената ја утврдила Државната регулаторна комисија. На почетокот на платата одела тешко, а со тој и работењето на предпријатието. Со тек на време, мештаните почнале да ги подмируваат долговите, вели директорот на Плачковица, но предупредува дека предпријатието може да обстои само со висок процент на наплата. Секојаш имаме интерес што повеќе села, повеќе вода да контролираме, зашто и тие имаат бенефит, и ние имаме бенефит како јавно предпријатие, и тие ќе имаат и за почиста вода, рековме, и хлорирана, а кога не е во наша собственост, немаме додир со нивната вода, немаме контрола како вода пијат, тие самите се одговарат. Во моментот водата се вади од 17 бунари и 3 извори, кои наскоро треба да станат дополнителни извори за водоснабдување. Со работа треба да почне фабриката за вода која ќе користи вода од хидросистемот Златовица и која треба да обслужува околу 83% од домакинствата во Карбинци. Од општината планираат да ги задоволат потребите за вода на домакинствата од Плачковичкиот регион со регионален цевковод. Станува збор за водоснабдување на други 8 населени места кои што претежно во Плачковичкиот дел, тоа се населени места со помал број на жители. Таму проектот предвидува зафаќање на вода од планината Плачковица на 1600 метри надморска висина и попатно покрај регионалниот пат Севководот оди во должина некаде околу 16 километри и попатно уште 8 населени места или овој мал процент од населението кој што останува непокриен со водоснабдување би го покриле со водоснабдување преку овој, да кажеме, регионален систем во Плачковичкиот дел. Градоначалникот планира до крајот на годината со општинскиот систем за водоснабдување да бидат покриени над 90% од домакинствата во општина Карбинци. Христо, во Македонија се уште има домакинства кои што не се поврзани на каков било систем, водоснабдителен систем. Е сега, очекувано е дека во Скопје како главен град би требало или има висока покриеност, но како да им се помогне, велите, на оние општини кои што, други општини кои што се во внатрешноста, тие да обезбедат целосна покриеност на населението? Па, бака, ако ми дозволите, и општините во внатрешноста имаат многу голем процент на покриеност, така да не можеме да го издвоиме Скопје кога станува збор за водоснабдувањето дека предначи во однос на другите општини во Република Македонија. Изградбата на водоснабдителни системи не се прави, се прави во одреден период, меѓутоа треба да служи долг временски период и за идните генерации. И затоа е најдобро да се најде заеднички јазик како ќе се обезбедуваат сите граѓани кои што живеат на територијата на една општина под еднакви услови, без разлика дали се близо до централното градско подрече, дали се некоја рурална средина, меѓутоа со оглед дека припаѓаат во една општина и поради солидарноста на сограѓаните едни со други, треба да имаат ист квалитет на вода за пиење и ќе ја плаќаат истата цена за таа вода за пиење. Најчесто жителите не плаќаат за таа вода што ја користат од таквите системи, бидејќи е нивна, викаат сами си ја изградиле, а материјалите со тек на време стареат. И да функционира све беспрекорно, без да се случуваат голем број на дефекти, поради стареење на материјалите, овие системи треба да се рехабилитираат. Меѓутоа средства нема. И најчесто овде сме научени да очекуваме грантови или донации за да го рехабилитираме одржувањето на системот. Не. Системите мора да се одржуваат самите од себе преку плаќањето на услугата за водата за пиење. Значи, треба тоа е услуга. Водата е, викат, дар од Бога. Имаше една интересна изјава директорот на една мултинационална компанија
кога приватна компанија влегува во секторот да управува со некој водоснабдителен систем, граѓаните таму се бунат и кажуваат, ова е наш систем, ние сме го изградиле, водата е дар од Господ. И он рекол, да, се согласувам, водата е дар од Господ, ама он заборавил да ги стави цевките, за да можеме да ја имаме водата во домакинствата. Затоа би рекол, значи, мора да се обрне внимание на одржување на постојните системи. Како и да е, Македонија важи за земја со висок пристап до безбедна вода за пиење. Нормално е дека има жители од оние рурални места кои што го немаат тоа право. Проблем имаат и жителите кои живеат над Тетовското теќе. Ајде да видиме оваа историја од Сања Рушева, па се враќаме во студијата. Носењето вода од најблиската чешма е секојдневие за околу 1000 семејства во населбата над Тетовското теќе. Иако пристапот до вода за пиење е основно право на секој човек, овие луѓе со години немаат чиста вода во домовите. И поготово сега во летно време, нема да има ич вода. Не, бо тој не знамо ми што да правиме. Народот тако пати за све. Повишето времето нема, еден час може да доаѓа за 24 часа. Тоа е многу тешко, дека сме ние подоле, иначе тие горе нема притисок да се качи по високите места. Тие полнат вода од чешмите во Тетово, но најблиската чешма е на околу 2 километри. Овлимо од оздол земамо, со бурење земамо, со кола ги донесемо до тука, доле на раце. Волнимо, што заправимо. Се мачим така. Полнам дека и жичарава доле, ако имаш кола, ќе полниш, ќе наполниш со бориња, со шишиња и така секој ден. Не се живее без вода, нема со што да се исперат алиштата, да се измијат садовите, да се одржува хигиена во домот, вели Бјела и Мери. Незиното семејство е едно од двете во населбата кое има ископано бунар во дворот. Ја пијат водата од бунарот, но таа не е бактериолошки испитана. Ева, јас како инвалид, со моите тешкоти и со брат ми го копавме до 15-16 метра бунар и се бориња така со идрофор го влечеме и пополниме вода. Но за жителите од горниот дел од населбата невозможно е да се копаат бунари. Треба да се копа длабоко, што чини многу, а тие се сиромашни. Жителите самите изградиле базен покрај природен извор за вода во шумата на Ридот, но тој не е доволен да ги задоволи нивните потреби. Со години населбата се ширела, се граделе нови куќи, но проблемот со водата не се решавал. Па сме неколку пати, да, сме отишли до општина до таму, ама ништо, само ветувањето е джаб. Проблемот би се решил ако ни пуштат таа вода што бикат дека ги го пуштат. Бите ги го направили канализацијата, почнале и мрежата да го ставят, бикат цевите, што ја знам, и пред изборите викат ќе го пуштамо. Проблемот со чиста и здрава вода за овие луѓе се пренесува со генерации. Ако га никој не го решава, ним им останува да се прилагодат на животот без вода за пиење. Така е нашата судбина. Оти како е татко, тако и децата живеат. Се добива впечаток дека системот не е, ајде да речам, неодржлив, она што било и предходно изградено. Тешко го одржуваме во функција. Зошто е тоа така? Да, токму така. Прашањето ви е многу на место. Ние имаме проблем заради тоа што преку цената на услугите за водоснабдување, јавните комунални предпријатија тешко обезбедуваат доволно финансиски средства. Иако амортизацијата е вклучена во делот на тарифата за водната услуга, сепак комуналните јавни предпријатија тешко обезбедуваат доволно финансиски средства да одржуваат редовно водоснабдителните системи. Не зборуваме за нови инвестиции, зборуваме за одржување на постојните инвестиции. Тоа е последица поради неефикасноста на работењето на комуналните јавни предпријатија. Неколку студии се направени, како на светско ниво, како во Европа, така и на регионално ниво. За жал,
регионално ниво, мислам на земјите од Западен Балкан. За жал, генерално, не само во Република Македонија, земјите од Западен Балкан имаат проблем со покривање на оперативните трошоци во делот на работењето на комуналните јавни предпријатија. Најчесто сите најголем дел од приходите кои што ги остваруваат одат за покривање на личните доходи на вработените, на плати. На плати и придонеси од плати све што излегува. Потоа на голем дел на водоснабдителни системи кај нас се водоснабдителни системи кои што користат големи пумпни и бунарски системи за снабдување на населението. Ретко постојат кои што се гравитациони системи, каде што не треба да се троши електрична енергија за да се обезбеди водоснабдувањето. Така да многу мал процент останува за потребите на тековното одржување на водоснабдителни системи. Колку е проблем тоа што овие јавни системи функционираат во една средина на природни монополи, па честопати немаат мотивација да вложуваат? Така, многу сте во право. Значи, овде, убаво го кажавте зборот, природни монополи. Природен монопол е, и секаде во светот, водоснабдувањето е природен монопол. Вие може да имате приватни некои монополи кои што произведуваат пенкало. Меѓутоа, и само еден производител на светско ниво го произведува тоа пенкало. Меѓутоа, не мора сите граѓани да го користиме тоа пенкало. За разлика од природните монополи, каде што корисници на услугите се сите граѓани. Немаат избор дали сакаат или не сакаат да користат услугата од природен монопол. Кога е природен монопол, отсутствува конкуренција. Кога отсутствува конкуренција, мотивацијата и желбата за напредок, да бидеш подобар од конкурентот, очигледно отсутствува. И таа отсутствува како поминува времето. Единствен начин да се стимулираат вработените, да се стимулираат менаджерите во комуналните јавни предпријатија, е да добијат некој мотив во работењето. Бидејќи се јавни предпријатија, обично се именувани функционери, и обично знаеме дека именувањето на функционерите се врши онаа партија која што победила ги номинира функционерите. Така да функционерите повеќе чувствуваат обврска кон партијата која што ги номинирала на позицијата, отколку кон граѓаните или кон функцијата која што самите извршуваат во даден временски период. Може би треба да размислиме, дефинитивно треба да се подобри ефикасноста на работењето на предпријатијата и да се подобрат голем дел на технички индикатори кои што, за жал, во Македонија се многу мали. Овде мислам пред се на неприходованата вода, кој процент е многу голем, превработеноста во комуналните јавни предпријатија, несоодветните вложувања во јакнење на капацитетите на вработените во комуналните јавни предпријатија. Знаете, науката, дигитализацијата оди се понапред. Истото, тие научни достигнувања треба да се користат и во водоснабдителниот систем. Ви благодарам за гостувањето. Ви благодарам и на вас. Почитувани, тука е крајот на ова издание на Разбистри се. Пријатно.